Ви благодарам. Јас во однос на извештајот, како што и на комисијата ве прашав, сега би сакала да ми ги дадете одговорите, бидејќи во вашиот финансиски извештај имате предочено дека имате за поправки и тековно одржување 2.240.000 денари предвидено, а остварено 2.218.000 денари 0,24, да ми кажете за што ги имате потрошено тие финансиски средства. За купување на опрема и машини имате потрошено 232.456.000 денари, да ми кажете и за договорни услуги. Тоа е во однос на едното прашање. Инаку во однос на извештајот можам да кажам дека навистина детално ви е објаснето што има сработено агенцијата, но големо разочарување има во однос на тоа што вие констатирате дека во поголемиот број на случаи членовите на комисиите за селекција на кандидати за вработување на институциите кои поднале барање за спроведување на постапките не биле доволно обучени за спроведување на административната селекција и интервјуто за пријавените кандидати. По тука се поставува прашањето: ако членовите на комисијата не биле соодветно обучени, тогаш какви кадри се вработени во изминатиот период во јавната администрација? Прво во однос на тоа. Второ, дека не можете, ворете тоа, не можете да направите квалитативна анализа како судовите одлучувале, најверојатно тоа ќе имате после завршувањето на годината, но и препораките кои што ги давате да ни објасните подобро, викате надлежните органи да преземат мерки во измени и соодветни дополнување на Законот за вработените во јавниот сектор, Законот за административните службеници и подзаконските акти, бидејќи тоа представува проблем во однос на остварувањето на правата. Да ми објасните каде би требало да бидат тие измени, односно кај ги имате нотирано забелешките. И во однос на тоа дека навистина треба да организирате обуки за вработените во институциите кои се членови на комисијата за селекција на кандидати за вработување. И од она уште едно прашање кое што ви го поставив и на комисијата, бидејќи има 28 постапки за вработување биле запрени со решение за запирање на постапка по барање на институциите кои што го поднале барањето. Да ми објасните зошто од кога вие сте направиле контрола, институциите одлучиле да ги запрат постапките? За кои институции се работи? Да, за две од тие. Да ми објасните за тие две, иначе од 13, тие се две. Тоа се моите прашања. Ви благодарам.